Уставниот суд донесе конечна одлука. Субвенциите на земјоделците може да се исплаќаат откако на денешната седница и официјално ги укина оспорените одредби од изборниот законик. Сепак до исплата на парите за земјоделците ќе се чека одлуката на Уставен да излезе во службен весник. Вака информираат и од Министерството за финансии, при што посочуваат дека по официјалното објавување на одлуката на Уставен ќе пристапат кон исплата на субвенциите согласно динамиката предложена од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството. Сега се чека на службен весник. Нема рокови кога треба да излезе одлуката на Уставниот суд, а паралелно тече и рокот за составување нова влада. Оттука останува дилемата, кога и кој ќе ја започне исплатата, сегашниот или новиот министер за финансии. Според податоците од Платежната агенција, досега до Министерството за финансии се испратени и потпишани налози во вредност од 50 милиони евра за исплата на субвенциите до земјоделците. Станува збор за неисплатени пари на име субвенции за минатата, но и за 2015 и 2014 година.